Само еден случај на училишно насилство има во последните месеци во Штипските училишта. И тој е пријавен на надлежните во училиштето, но и во Штипската полиција. Родител во СВР Штип пријави физички напад врз неговиот син од страна на соученик. Според пријавата, настанот се случил на 8 мај во Штипско училиште. Потврдуваат од полицијата. Овој инцидент за сега е единствен и во споредба со изменатиот период кога насилство имаше повеќе, укажува дека за сега мерките кои ги превземаат надлежните во училиштата функционираат. Вели Снежана Санева, раководител на секторот за образование. Во моментов состојбата е стабилна, да кажеме, дека нема посебни инциденти и чести инциденти во училиштата, немаме врсничко насилство, освен еден поединечен случај кој што се случи на почетокот на месецот, во месец мај, каде што имаше еден случај, односно пријава на родител, дека врз неговото дете било извршено врсничко насилство. Меѓутоа, во моментов, како што кажав, се води многу голема грижа околу тоа да не се случуваат вакви инциденти. До крајот на учебната година има уште 20 дена, но од секторот за образование во Штип велат дека до есен ќе се подготви нова програма и стратегија за спречување на училишно насилство. Планираме од септември, штом ќе започне училишната година и учениците ќе дојдат во ученичките клупи. Се разбира дека грижата за престојот во училиштата е на училиштето и секако мора да спроведеме одредени активности со кои што ќе се превенира врсничкото насилство, односно планираме одредени стратегии со кои што ќе може да се држи состојбата под контрола и да немаме вакви инциденти меѓу учениците. Трагичниот настан во Србија темелно го промени ставот и стратегиите за заштита од врсничко насилство. Поради што, Министерството за образование усвои и 10 мерки, меѓу кои можност за директна пријава на посебни мејл и интернет линк адреси.